180 000 евра биле потрошени за завчерашната прослава по повод поканата за почеток на преговорите со НАТО. Според владата, трошозите за настаните се скромни по нормални пазарни цени. Сценската опрема, бините, системите за озвучување и осветлување за настанот, кој се случи во 15 градови низ државата, чина 49 000 евра, а се реализирани од компанијата со која што владата има склучен договор врз основа на тендер од вкупно 3 пријавени преку критериум на најниска цена. За прославата биле ангажирани исклучиво домашни изведувачи со кои биле склучени авторски договори, а изборот на градови бил определен согласно рамномерната географска застапеност. Од вкупната сума 75.500 евра биле издвоени за ангажирање на домашните изведувачи. На прославата, иако закажани, не настапија Владко Лозановски и групата Љубојна. Од владата велат дека со изведувачите кои не настапиле, административната процедура ќе заврши по пат на спогодба, а трошоците нема да се реализираат. 35.000 евра се потрошени за обезбедување на соодветна логистика, а 20.000 евра за ангажман на лица за авторски труд, за креативен концепт и реализација на промотивната кампања, велат од владата. Оттаму соопштуваат дека телевизискиот директен пренос не се реализирал поради авторските договори на изведувачите кои не регулирале пренос во живо. Од ВМРО-ДПМН е побара одговорност од ЗАФ и организаторите за оваа, како што велат, приватна забава. Граѓаните им кажа не за антидржавните политики на СДСМ и на владата. Граѓаните како предходно, така и сега, им кажа на СДСМ дека не смеат да ја подценуваат нивната интелигенција и дека не го одобруваат капитуланскиот договор со Грција. Зоран Заев и организаторите на оваа нивна приватна журка мора да одговараат и морално, и кривично. Од владата изразија задоволство што граѓаните го прославија успехот на Македонија и се заблагодарија до сите кои ја поддржале организацијата на настаните.